Јас сум Васил Дилев, роден 13-та година у Скопје. Скопјанец. Немој да мислите да не сум од некое село. Јас сум роден у Скопје. И имаше многу клубови у Скопје. Имаше ССК, граѓански, работнички, Вардар, постоеше Црна Гора, Хајдук, Слога, постоеше 29-та година фудбалски клуб Македонија. Таа Македонија ја ствараа сите богаташки синови од преку Вардар, од тоа мало тука. Татковци богаташи, разбираш. И створија тим, па се такмичеа едно две години. И после дојде наредба, не може да има Македонија, не, Македонија ја растурија. Зашто Србите тогај викаа: „Македонија нема, ова е, вика, Вардарска бановина или Јужна Србија.“ Ја сум почнал 27-ма година да играм у подмладак, у подмладак на Југ. Ние у мало, тамо кај што е работнички дом, тоа мало, сите играчи што играа после, од тоа мало, пет души од тука сме у мало, со парталија топка. Основавме клуб „Храбро срце“ се викаше, а тоа име го туривме од оние филмови американски, нели, се борба со индијанците. Ние сме немале игралиште. Ние ноќе сме тренирале на месечина. Сам сум се тренирал, никој не ме тренирал. И после друго има. Ја сите београдски клубови тука, БСК, Југославија, БАС, доаѓа у Скопје. Јаки клубови, добри голмани, Беара, Глазер, седам позади гол, позади гол и гледам како он делуе кога му иде, кога му се шутира, кога иде треба да фати, како да ја фата, дали ќе лекне или нема да лекне. И тука сум се учел ја. Немаше трава тој. Све шљака беше. Па мене руките ми беа све, после утакмица, све крвави. Падни, шлаката ти ги повредува руките, разбираш. И после, ајде, почнаа трави, ово, оно, разбираш, да. 41-ва дојдоа Бугарите. Се растури фудбалот у Македонија. Ниедно друштво не остана. И управата доби писмо од Фудбалски савез на Бугарија да основаме, да, у ствари, Македонија, у Македонија да се основа фудбалски клуб. Како ќе се вика, вие ќе се. Се собраа тие скопјанци, имаше адвокати, судии, разбираш? Е, како ќе се вика името? Некој ти вика вака, некој вака, тамо еден другар, скопјанец, рече: „Па дај да ја викаме Македонија.“ И ја створивме тука Македонија и испратија писмо во Бугарија, не примија у прва Савезна лига на Бугарија. Во Македонија ние бевме 12 души. Да ви ги кажам по име и презиме само како биле. Значи, голман Васил Дилев, десни бек Бодан, леви бек Жико, халф Гагуш, центар халф Галичанецот, леви халф Гајер, овај Гајда, десно крило Трајче Жена, десна полутка Јане Јанев, центар Луков Драган, лева полутка Тозо, лево крило Џина. Тие се. Шпиц тренерот, па он беше прво тренер у Хајдук. Човекот беше евреин, имаше жена и дете. Ќе настрадаше он. Кога ги зима евреите, Бугарите го затвориле у ова, у тутунов комбинат. Арно ама тој нашиот секретар Македонец чул дека го затвориле Шпиц и иде кај главниот овдека на милицијата. И го симна у Врање. Иначе возот отиде и он отиде. И тамо го запреле, го симнаа тога. Така го спаси, Македонија го спаси. Али добар тренер. Таков тренер у Скопје до сега немало. А он нека му е. Он ја направи Македонија да цела Бугарија се тресеше од нас. Во Прва сајузна лига на Бугарија сите клубови, имаше 18 клуба. Ни еден клуб не можел да не тепа. Кај сме гостувале у Бугарија, искочи сабајле, има афиша напишана. Вика: „Спорт. Во градот ни гостува“, вика, „најдобриот тим на Бугарија. Утре, недела, у толку и толку саат почиња. Тимот се состои“, вика, „од најдобрите играчи на Бугарија“, не вика на Македонија. И по ред се сите напишано. Вика: „11-те синови на македонската земја“, што досега на ниеден тим у Македонија немало пишано така. Ние бевме амбасадори за Македонија да постане. Па Бугарите стално не казнуеја. Зашто у Бугарија беше, кога ќе искочиш надвор, се вика: „Ура, ура, ура“, нели? Ама ние, и се дига рука. Ама ние не дигавме рука. И до недела толку лева казна. Сите бугарски клубови сме ги тепале. Ни еден клуб бугарски не може да не тепа. Едино Левски, со него сме играле нерешено. А Левски беше најдобар клуб на Бугарија. И нивниот играч, не знам, фати една лопта и удри, бам, у статива. И остана трага. Нели, тогај беа дрвени стативи, не беа овие гвоздени. И остана трага и судијата досуди гол. И ние викаме дека не е гол, не, гол е, гол. Се скаравме и се сврши утакмицата, ни ја зедоа 3:0. И последната утакмица која е у Софија, па имаше, бога ми, едно 50.000 народ. Тој Атанасов, најболи судија на Бугарија. Он судеше таа утакмица, се пуцаше една корна. Џина ја прими лоптата и до аут линија таму дојде и ја центрира лоптата. И аџијата со глава даа трети гол. Не беше офсајд, а он, судијата тука, досуди офсајд. И се сврши утакмицата 2:2, они станаа прваци на Бугарија. А иначе, ако ни го досудеше тој гол, ние ќе бевме прваци и ќе игравме у средноевропски клуб со Румунија. Значи, од македонскиот тим, Македонија, никогаш нема да има подобар тим, фудбалски тим. Од тие играчи сите умреа. Е, јас сум последниот тука мехиканец.